примерот вчера го кажа нашиот следен чекор. Ке ги направиме консултациите со пратениците, со пратеничките групи во собранието и тие консултации не можат да траат долго време. Да почнеме иницијатива во собрание на која однапред не ги знаеме шансите за успех, не е опција. Не можеме да пуштиме процедура, па да видиме дали има или нема двотретинско мнозинство. Парламентарните демократии базираат и на разговор помеѓу пратеничките групи, давање на оценки, давање на проценки и почитување на зборот. Ние ќе го почитуваме зборот ако биде даден, но во следнава недела очекуваме и ќе бараме поединечни средби со различните политички фактори. И во рамките на оваа недела ќе направиме проценка дали постојат шанси да се обезбеди двотретинското мнозинство. Доколку постојат, сметаме дека Македонија реално ќе добие шанса во брза и ефикасна процедура да ги заврши своите обврски, да обезбеди членство во НАТО, да обезбеди почеток на преговори со Европската Унија. Доколку не, мора да ја употребиме втората демократска алатка, а тоа е организирање на предвремени парламентарни избори. Како што најави вчера премиерот, оваа анализа ќе се случува во следните 7 до 10 дена. Васко Маглишов, Макфакс. Да, добро. Господја Шекеринска, дали се готови формулациите на уставните амандмани? Како ќе настапите во консултацијата со пратениците? Затоа што треба нешто да понудите, да објасните зошто се бара промена на уставот, сега карикирам. Меѓутоа, дали точно знаете која ќе биде суштината на консултациите со пратениците во делот на уставните амандмани? Благодарам. Во делот на суштината на уставните измени, ние бевме многу јасни и досега. Точно се знае која треба да биде целта и која треба да биде содржината. Текстот, како што ви кажувавме и пред 2 или пред 3 недели, сметавме дека не треба да биде испишан пред да помине референдумот. И во секој случај, ако немавме ваква бројка на 605.000 граѓани на Република Македонија, немаше да треба да се формулираат самите уставни амандмани. Не сметаме дека самиот текст може да биде проблем. Прашањето е дали ќе одиме понатаму, дали со прифаќање на договорот и спроведување на договорот од Преспа ќе ги отвориме можностите за НАТО и Европската Унија. Но велам, ако е прашањето детали и текст, за тоа секако дека ќе дискутираме. Меѓутоа, клучното прашање е оваа политичка одлука. Пратениците да се приклучат на над 600.000 граѓани во државата, кои никогаш досега во ваков број не застанале зад една идеја. Телма телевизија. Господине Османи, дали дуи се за предвремени избори и како ги коментирате сериозните обвинувања за полнење на кути во Сара и во Струга, каде според некои анализи на секој 14 секунди гласал еден човек? Прво сакам да ги демонтирам ваквите обвинувања и да оставиме институциите тоа да го направат, не политичките партии да навлезат во коментари. Има Државна изборна комисија, има обвинителство, нека проверат доколку има констатирано било какви инциденти од тој тип, да превземат мерки и ние ги охрабруваме тоа да го направат. Меѓутоа, немаше такво нешто, генерално немаше такво нешто и јас не сум информиран лично за таква информација. Во однос на изборите, јас реков, Република Македонија има големи обврски пред себе. Членството во НАТО и Европска Унија. Едно од најголемите прашања со кои што се соочува оваа држава и овие граѓани. И сите прашања други треба да се подчинат, да се субординираат на ова возвишена цел. А тоа е членството во НАТО и Европска Унија. И све што помага во функција на забрзување на овие, пак ќе кажам, возвишени цели, треба да го направиме и треба да го имаме предвид. Јас сметам дека најдобриот начин е собранието во овој состав да ги заврши уставните измени, бидејќи имаме и временски ограничен рок. Треба да се заврши овој процес некаде до почетокот на следната година. И сметам дека е полесно да се реализира. Затоа нашиот став како ДУИ е да се исцрпат сите можности. Затоа реков, секоја секунда до последниот можен, до крајниот рок. И секој атом од последната енергија и можност да се најде компромис и 80 пратеници треба да се ставаат во функција и треба да се искористат. Тоа е ставот на ДУИ.
Ако не се исцрпа, тогаш се разбира, треба да се имаат предвиди другите алтернативи. Марија, мислам дека беше Слободна Европа? Не? Повелете. Ти, да. После колегата од Грција до вас веднаш. До вице-премиерката Шекеринска. Споменавте дека една од опцијата се предвремени парламентарни избори и тоа најтно. На последните лидерски средби се договоривте дека за сите избори ќе имате, ќе применувате принципот на пружинска влада. Тоа е помалку од предвидениот рок од 100 дена пред избори. Како планирате да го спроведете овој дел од договорот? И оној договор од Пржино, кој веќе го подзаборавивме за среќа, имаше јасни опции. Доколку се оди на редовни избори, пржинската влада функционира 100 дена. Меѓутоа, ниту еден закон не може да биде посилен од Уставот. Уставот предвидува можност собранието да се распушти и во тој случај изборите мора да се случат за највеќе 60 дена. 60 е помалку од 100, се согласуваме. Меѓутоа, не може ниту еден закон да биде појак од уставната одредба. Ки ги почитуваме законите. Да не бевме такви, можевме и минатиот пат да не се договориме околу законот за влада. Меѓутоа, сакаме да ги почитуваме договорите, сакаме да ги почитуваме и уставот и законите, и од тие причини, рековме, ќе одиме на рокови кои што согласно уставот се рокови за предвремени избори. Во рамките на тие предвремени избори, пржинската обврска останува. Колегата од Грција. I'm Pablo Simas from Greece, from Sky TV. My question is there an overall time frame? I mean, is there a time limit until next March, even if you have to have early elections to finish the constitutional amendment, or this discussion, this procedure can go on for months and months? Целта на Република Македонија не е да се завршат обврските до пола, а да не можат да се завршат обврските целосно и од страна на двете земји. И затоа водиме сметка и за роковите. И кога вели колегата Османи, ќе се трудиме до последен атом енергија, до последен момент да обезбедиме спроведување на политичката волја на мнозинството, тоа го имаме и ние на ум. Ќе се потрудиме без дополнително одлагање на делот процесите. Меѓутоа, доколку делот пратеничката група во опозиција се оглуши на овој апел, немаме друга опција, освен избори. Целта ќе ни биде да овозможиме целосно спроведување на нашите обврски, на обврските на Република Грција, до периодот од следните избори кои што во Грција ќе се организираат на тема Европски парламент. Така што целта ни е да не губиме денови. Целта ни е Македонија да не изгуби шанси и така ќе ги носиме одлуките. Не според партиски интерес, туку според интересите на оваа држава. Последно прашање, Борислав, последно Фуркан. Ве молам, правилото е едно прашање. Борислав Стилковиќ од Инфомакс. Сакам да прашам прво за лажните вести, да ги кажам, бидејќи дали, дали има цензус за на излезност на референдумот, за да може да се бројат овие бројки вака како што се бројат, со оглед на тоа дека во 2004-та пишува дека нема цензус, а истот резултат беше. Ако може следниот слайд да излезе, ја ќе ги замам. Погледнете ги бројките. Најголемото мнозинство со две третини во Македонското собрание беше во 2002. Имавме мнозинство со шанса да измени целосно устав. Погледнете го второто мнозинство, 2008. Исто така, им даде шанса за целосни... За целосни промени на уставот во 2008. Погледнете ги, 110-120 илјади помалку биле од 605 илјади кои што се изјаснија сега. Доколку во Македонија излезеа 1.900.000 гласачи, што мислите, која ќе беше политичката порака? Поголема или помала? Ако излезеа во Македонија 900.000 гласачи, со 450.000 плюс 1 глас, ќе кажевме мнозинската волја е видлива. Денес имаме 605.000. Повеќе од 50% од најголемиот одзив во историјата на независна Македонија. Така што
референдумот беше консултативен, како што спомна и колегата, и тоа, тој референдум беше со цел да видиме каков е ставот на граѓаните. По прашањето дали Македонија треба да биде членка на НАТО и на Европската Унија, со прифаќање на договорот помеѓу нас и Грција. И таа е политичката порака која што е испратена и до нас, таа е политичката порака која што е испратена до пратениците. Прашањето беше по однос на улогата на албанците во овој процес. Мојот одговор дека НАТО и Европската Унија е единствениот феномен кој што на некој начин сите граѓани во Република Македонија ги прави, ги хомогенизира во однос на целта. Така да и вчера граѓаните не гласаа како албанци и македонци, гласаа како граѓани кои што сакаат Македонија да ја видат во НАТО и во Европската Унија. Меѓутоа, сакам и да ги демантирам спекулациите дека албанците вчера не гласаа во доволен број. Албанците гласаа во максимален можен број колку што во моментот ги има во Македонија. А тоа го гледам споредбено со сите други изборни циклуси. И ако го земеме локалните избори, секогаш на локални избори излезноста е најголема, бидејќи процесот е поблиску до граѓаните и излегуваат најголем број на гласачи на секои локални избори. Албанците имаат излезено во нешто поголем број отколку на локалните избори 2017 година. Според општините, каде што албанците се во доминантно мнозинство, се околу 270.000, околу проценката е некаде до 250.000 албанци кои што гласале вчера, меѓутоа тоа треба да се потврди со разбор.